Добро вечер, гледате само вистина. Помалку од два месеци, неделата од 12 април, денот на предвремените парламентарни избори, веќе во кампања се партиите се нудат баснословни суми, најразлични проекти по желба на граѓаните, што ќе биде сепак на крајот пресудно за победа на изборите. Вечерва во само вистина ќе дебатираме со Никола Спасов, комуниколог и директор на агенција Рейтинг, и мојот колега новинар Горан Момировски. Спасов Момировски, добре дојдовте во самовистина. Ја за почеток би започнала она што е најактуелно овие две седмици. Минатата недела опозицијата маршираше за правда, се извинувам, власта маршираше за правда. Еве денеска тоа го прави опозицијата. Како да го да гледаме на овие маршеви како загревање на овој предизборен амбиент? Дали ова е еден вид на предизборен фолклор, борба за правда или што? Како гледате на марширањето за правда, да. Испитувањето на јавното мислење покажува дека после долги години прашањето на најбитен проблем во земјата е криминалот и корупцијата, односно правдата, судството генерално, значи сето тоа ставено под една капа правда. И оттаму мислам дека и двете партии се трудат сега да видат нова клучна тема што може да ги дефинира изборите, да го постават нели својот наратив и да тие некако успеа да добијат некоја предност на темата. Пред некое време власт, односно СДСМ, го искористи моментот со Законот за јавно обвинителство да излезе на марш и да го прикаже како победа на партијата, односно победа на правдата, со што ќе се, нели, конечно ќе има правда во државата. Сега ВМРО ДПМН, мислам дека исто така сака да го постигне истото, затоа што едноставно тие па ја држаат таа тема претходно од рекет па наваму и сега сакаат исто да ги испратат сопствените пораки. Па добри со овие аудиобомби што се објавуваат. И со аудиобомбите и сето тоа што се објавува. И мислам дека во тоа е многу очекувано да кажам. Од двете партии јас не сум изненаден и од постапката на едните и на другите. Оно што сепак го сметам е дека ако зборуваме за влијанието на овие маршеви, генерално на пораките од двете партии, ги сметам за малку ефективни од две причини. Прво што се однесува до СДСМ, тие знаат и самите го признаваат, се свесни дека не е испорачана тема правда. Значи едноставно дека одреден период граѓаните очекуваа нешто повеќе и самите тоа беше едно од клучните ветувања. Да, тоа беше едно од клучните каде што се дефинитивно имаат перцепција дека не е завршена работата, иако дел од другите можеби работи кои што ги вети и ги заврши. Ова беше централна тема која што долго стоеше на агендата и веројатно не се осеќа разлика, додека пак ова ВМРО ДПМН кое што за мнозинството граѓани се смета за нереформирано, односно генерално потсеќа на старото раководство, недистанцирано, исто така малку е верно кога ветува дека ќе донесе правда. Значи грото од граѓаните не веруваат во пораките на ВМРО ДПМН дека ќе донесе правда. И тука мислам дека на тема правда имаше се после особено падот на СЈ и сето тоа што се случи, има една голема апатија кај гласачите и овие пораки дополнително стварат по мене фрустрација и не мислам дека со силна комуникација или препирање на овие две теми прават некоја по сериозна разлика во јавното мислење. Спасов Момировски вели дека СДСМ не го испорача едно од клучните ветувања на борбата за правда во МРДПМН, дека не може да се пофали на тој план бидејќи перцепција дека граѓаните сметаат се уште не се реформирали и не може да дадат нешто повеќе во однос на правдата. Како ти гледаш на овие маршеви за правдата? Дали е ова само еден вид на предизборно загревање на избирачите, бидејќи видовме во изминатиот период одеа на некакви трибини па на средби со граѓаните, ова е на некој начин првпат еден вид канализирање на енергијата на излегување на улици, па еве преку еден марш за правда. Да, за жал вечерва не бев во можност да видам што се случуваше на вашиот новомор ДПМН. Морам да кажам, бев на еден прекрасен проект со прекрасни млади луѓе во Средното медицинско училиште во Гостивар, проект на Институт за комуникациски науки и на Европската унија за медиумска писменост. Малку да направам реклама малку за проектот кој што навистина работи со млади луѓе, прекрасна идеја. Да, секој што се работи за младите, да. Тогаш. Од друга страна, драго ми е што го кажа Спасов дека конечно првпат правото и правдата на анкетите, ако добро те разбрав, да, излегува на површина. Јас мислам дека економијата, да бидам попрецизен, стојат прилично идентично со втората клучна тема, тоа е животен стандард и плати. Да. Не е многу разликата. На последната анкета малку превагна плати, претходно беше, али се качи многу високо реално на приоритетите.
после случувањата со Рекет, тоа тога што направи таа, да кажам, промена во јавното мислење. Драго ми е и заради тоа што, нели, јас бев дел од кампањата на професорка Дагурина Силјановска за претседателските избори и тогаш нејзино главно мото за прв пат во едни избори, главно мото беше право и правда, што се сакам да верувам дека токму тоа мото може би помогнало да ова порасне оваа тема на највисоко на приоритетите и на граѓаните и на политичките фактори. Околу тоа што овие маршеви значат, што овие протести да, значат. Да, и ги гледаме двата марша одат на да, паралелно. Искрено да бидам јас, не мислам дека нешто ќе промени многу во прецепцијата на граѓаните. Мислам дека граѓаните се веќе поделени и тоа треба да видиме што денеска порача ВМРО ДПМН, дали ќе вети некакви радикални чекори во однос на правото и правдата, односно законската легислатива, дали ќе се менува нешто драматично, дали ќе има дополнителни реформи. Со тоа што се разбира дека за мене е неприродно да власта протестираше пред десетина дена, да протестира против самата себе практично. За мене тоа крајно неприродно, по-логично, по-оправдано е да протестира опозицијата. Меѓутоа, повторно ќе речам, граѓаните точно знаат кој заслужил, кој не заслужил, околу тоа што збори Спасов дека ова раководство на ВМРО да или оваа партија не реформирана. Исто така, треба да се дадат аргументи во јавноста дали е ова точно, ова се зборови нели на опозицијата главно, се не велам дека ти си опозицијата, меѓутоа тоа е наративот кој ќе го користи опозицијата, со тоа што ако фатиме да анализираме каква партија СДСМ и дали таа е оттргната од некакви претходни криминални структури во СДСМ, ќе дојдеме на некои слични позиции во однос на тоа какви се врските помеѓу актуелните раководства и претходните. Така што граѓаните се ми се чини најпаметни од сите, повеќе од нас овде и точно знаат кој каква порака носи и кој што може да промени. Убаво кажавте, генерално граѓаните се поделени и пред да почне кампањата. Сега само има свој гласен. Само да се надоврзам, не се моите пораки во однос на од страна на опозицијата. Значи во преговарачкиот тим беше Антонио Милошовски, кој е еден од винетите во СЈО. Значи јас стварно не знам дали има разумен човек кој што верува дека Антонио Милошовски ќе поддржи закон со кој што ќе продолжи неговиот предмет да се истражува. Имаш и други луѓе. Значи, прашањето е колку граѓаните може да веруваат дека некој искрено се збори за правда, кој пред се бори за својата слобода во тој случај. Сепак нема судска завршница значи, на било кој процес. Се согласувам, значи тоа секој тоа е така. Невин, дека значи, судски не мојата, се докаже. Јас она што го гледам аналитично, значи кажувам дека од една страна стварно СДСМ резултатот во однос на правда не им е добар, меѓутоа од друга страна и тоа го знам и по истражување, пораките на ВМРО ние ќе донесеме правда, не поминуваат во јавност. И од тој аспект зборувам дека само имаме тука, да кажам, се држи темата високо, а при тоа по мене сите пораки ствара дополнителна фрустрација за тоа дека правда нема. Немаше правда претходно, не сега не дојде. Дали овие што ќе, ако дојдат, може да донесат исто е прашање. Да, само ако може, извинам, Бети, околу Антонио Милошовски, многу добар пример. Неговиот предмет од СЈО беше започнат по 17 јуни, кога не смеша се започнуваат предмети, нели? Истрагите после тоа. Од друга страна, за мене е наистина чудно, и тоа вчера го зборувавме и на Алфа телевизија, на емисијата Заспи, ако можеш, со господинот Павле Трајанов, и тој го спомна сличниот аргумент. Вие, како власт, поднесувате, или како СЈО, кое што видовме дека е многу близко до актуелната власт, поднесувате критични пријави до 50 луѓе од раководството на било која партија, и вие со овој наратив ги елиминирате од можност да учествуваат во политичката битка. Добро, но сепак е пратеник и веројатно... Две години и нешто имаше можност... Беше пратеник. Да, и се уште пратеник. Да, се дека не се формира новиот парламентарен. Значи, вие не може да го елиминирате Милошовски затоа што имало критична пријава. Зошто не беше процесирана досега? Зошто Милошовски не беше ставен во затвор? Или после бомбата? Еве, после бомбата законот е чист. Зошто не е апсен сега Антонио Милошовски? На пример. Знаете како, по истата логика, ви имавте против Зоран Заев кривична пријава која што тогаш се испостави, се заврши предметот и се каже дека е невин, поште 5 години ВМРО ДПМН повторуваше дека тоа е криминален кој што бил. На СДС дали беше дека нема да го прави тоа што го правише ВМРО. Јас само кажувам, значи јас воопшто сега не знам кој е прав или крив. Јас ги анализирам перцепцијата на граѓаните и нивниот став кон правдата. Да, во тој контекст. И исто така и тие тоа го разбираат на тоа прилично површно ниво. Знаете, јавното мислење и граѓаните не навлегуваат во детали за тоа до каде се судските предмети или дали тука било пред или после. Чи нивната перцепција се гради на едно многу површно ниво на информациите кои ги добиваат по различни канали. Но оваа кампања видовме сега дека ВМРО ДПМН очигледно е дека ќе објавува бомби. Тоа беше најавено веќе неколку месеци претходно дека ќе има бомби
за власта. Колку реално би можела опозицијата да се надева на некакво покачување на рейтингот и така натаму, бидејќи тоа е сега во овој предизборен период актуелно. Со кога вели Спасов, власта не испорача, опозицијата нема многу што да понуди ново, бидејќи смета дека се нереформирани и така натаму. Меѓутоа, со самите тие аудиозаписи, еве ова последна бомба на Милушовски, што ја предаде и до обвинителството за организиран криминал и корупција, каде што го обвинуваат буквално премиерот дека е тој што со таа бомба го обвинуваат дека е тој што буквално се мешал во носењето на судските одлуки. Значи, јас ќе пак ќе зборам од аспект на тоа што го работам, а тоа е анализата на јавно мислење и моето убедување е да убедува. Јавното, значи, јавното мислење во овој момент беше и се уште во една апатија. Значи, би рекол дека политичките партии се симнати не на своите основни гласачки бази. Затоа што она што е неопределено гласачко тело, или би рекол, ајде, неопределено партиски независно гласачко тело, генерално е повлечено во неопределени или во некаква апатија на гласање. Мислам дека и СДСМ и ВМРО ДПМН е, како што можевме видиме на изборите на председателските, не успеа да мобилизираат ни тогаш многу висока излезност. Значи, очекувам дека и сега... Сушност, на председателски избори тоа во континуитет не се случува, во повеќе изборни циклуси. Не на тоа ниво како што беше сега. Сега беше првиот круг особено ниска излезност. Генерално е ниска, да, али сега беше пониска од предходно, так. И јас, моето убедување е дека генерално поголем пат од тоа што се случи, не верувам дека може да има. Мислам дека граѓаните се веќе заморени, сега само се повторуваат истите пораки преку дополнителни, нели, алатки и така натака. И не сум сигурен дека тоа ќе донесе плюс дополнителна штета некаква. Останува да видиме како ќе се развиваат следните настани, особено во делот на правдата, иако откако сега, нели, владата е распуштена, собранието нема нови закони, ќе се сведе само на политичка кампања, на повторување на овие ставови кои што сега ги слушаме. Техничка влада, да, не е владата. Во ред, меѓутоа таа техничка влада нема да влезе во политичка комуникација, останува на оваа партиска комуникација што ја гледаме сега со маршевите и протестите. И искрено како ќе останам истото, не мислам дека ќе има дополнителен ефект. По мене ефектот е веќе тој што е, пораките се веќе издефинирани. Дали тоа ВМРО ДПМН на бомбите на Заев одговара со бомби? Практично оваа последна бомба, ако не се лажам, беше лајт мотивот за овој марш за правда денес. Па да, може и така да се гледа, може би како повод за мислење во ВМРО ДПМН. Меѓутоа логично беше да се очекува дека ако ВМРО ДПМН беше оштетена прилично од претходните бомби на Заев, дека и така ќе се обиде да направи такво нешто. Не знам се од каде е изворот на бомбите, но мислам дека ќе не очекуваат и понатаму, затоа што логично е да најсилното оружје го чувате, некоја политичка партија го чува пред изборите, да нашиот народ е познато дека памти 3-4 дена и веројатно ќе го потсетуваат постојано до изборите. Сакам да кажам нешто што Никола е поголем експерт, околу поделбата и за кого всушност партиите во моментов се борат. Јас мислам дека се во прашање околу 150-170 илјади луѓе кои што на анкетите од тоа што јас го знам изнегуваат со одговори не знам, не сакам да кажам или не сум одлучил, може да ме исправиш Никола, да. Прилика се. Значи за неопределените за... Да, да. И мислам дека се работи за високо информирани луѓе кои што не мислам дека се површни во информациите што се случува. И затоа мислам дека е пресудно да се види во наредниве 55-60 дена до изборите што партиите ќе кажат точно во своите програми. Тоа ќе биде единственото кој што може да промени нешто повеќе од 1-1,5% колку што може некоја кампања, според тоа што јас го знам, сега теоретски може да промени, освен ако не се случи некоја огромна бомба, да слушнеме како експремиерот Заев или не знам, можеби Мицковски, како договараат некакви парични средства, некои огромни милиони или не е битна сумата, генерално да видиме некакво месо живо кое што граѓаните ќе можат. Можеме ли да направиме една ваква анализа дека се уште гај добар дел од граѓаните се свечи сеќавањата за тоа како функционираше ВМРО ДПМН во изминатиот период од 11 години до 2016 до изборите. А од друга страна гледаме како во моментов владе актуелната власт на СДСМ некаде околу 2,5-3 години од формирањето на владата. Момировски, вие споменавте тој корпус од 150-170 илјади гласачи. Што ќе биде присудно? Што за нив, што ќе биде онаа клучната нишка? Еве, да се заборави, може би, минатото, да се сеќаваме на ова што е сега, дали ќе гласаме за она што било предходно, да речеме, лошо или полошо, или за ова сега што ни е во моментов?
Тоа се разбира ќе го решат граѓаните, меѓутоа мислам, моје лично чувство е дека македонските граѓани се повеќе насочени својот глас да го дадат во контекст на казнување отколку на некаква награда. Тука ми тоа ми беше предвидено. Колку да казнат? Дали он... тука се согласувам со Спасов дека СДСМ за дел од правните прашања не направи многу многу успех и дека ќе биде казнет заради таа работа. И само се да се потсетиме дека Војко од најголемите последици од бомбите во 2016 година во декември ВМРО ДПМН и покрито што беше тешко ранета од страшни бомби, сепак успеа да победи со 20.000 предност, ми тоа сепак победи. Да, зошто сега СДСМ оди во коалиција со БЕСА и со тачето ДПА, тоа ми се чини... ДПА дефинитивно не, тачи... Не сум во тек, може би нешто не се случило во меѓувреме. Мислам дека е тој обид да се намали таа разлика која што објективно постои помеѓу тите политички партии, според некој 10 партии, нека според некој 8, според некој 6, делот СДСМ, луѓето велат дека води СДСМ, да, апсолутно, да, апсолутно. Тоа мислам дека сепак кајна се оди на тоа да се казни тој што е на власт и од една страна е добро, од друга страна може би ја комплицира дополнително ситуацијата. Дали можам опретно да го поставам прашањето? Дали сега СДСМ се чувствува загрозено тоа дека може би ќе биде казне заради превисоките нереализирани очекувања, па може би затоа се прават сите можни комбинатурики сепак да се одржат и натаму на власт и покрај тоа што е легитимно да се прават предизборни коалиции, постизборни коалиции, така натаму, најнакрај крајната цел на секој избор е да се освои власт. Видете, значи, јас поинако би одговорил малку. Мислам дека сада само во изминатите 3-4 години вложи многу во тој капитал, пред коалицијски капитал со евентуално етнички албански партии. Нешто што во мора да помане го нема воопшто. И тоа е предност која што е стекната не само на база и може да, не само на база на нели пребројување на гласови, него е стекната и со дел од политиките кои те како беа во насока концептот едно општество и генерално политики кои што обединува реторика која што во изминатиот период беше се покажа многу различна од таа на владењето на ВМРО ДПМН, која што беше политика на поделби. ВМРО ДПМН за да го мобилизира делот македонскиот глас ги проложи понатаму со реторика која што условно не има одговара на албанците, тоа е со, не знам, поништување на преспанскиот договор, никогаш Северна Македонија, и со тоа си го затвори самата тој и предизборен, а ќе видиме и постизборен коалицијски потенцијал кој што го имаат. Сада само од друга страна, може да смета и на делот албанските гласови кои што ги освои во 2016 година, тогаш беа околу 35.000, сега ќе видиме, меѓутоа и има простор да направи коалиција со албанска партија и притоа гласачите на таа албанска партија да не се осеќаат дека коалицира партијата со некоја партија која што нели е антиалбанска. А смета дека ВМРО ДПМН не би можела да направат апсолутно коалиција? Не. Еве 11 години беа со ДУИ, претходно не, та не беше коалиција со ДУИ ваква каква што е оваа. Ако се направи коалицијата со СДСМ, беса. Зборам за коалиција. Постизборните коалиции се изнудени коалиции, тие мора да се направат заради формирање на влада. Тоа е сосема различно од предизборна коалиција. Што вели Мухамед Зекири, нужно зло ДУИ. Значи, да, и па и дури и Груевски го имаше тој наратив, ако добро се сеќаме, кои многу да умешно го користеа тоа за поделување на електоратот и прибирање на гласови на рамки на контото на ДУИ и ВМРО ДПМН. Сега имаме една сосема различна ситуација и по мене е сосема оправдано се да само максимално да го искористи тој предходно капитал кој што го стекна кај албанците да го нели привлече уште предизборието и да направи подобар резултат. Дали СДСМ е многу назад од ВМРО ДПМН за да тоа мора да го направи, не сум сигурен. Мислам дека во овој момент се прават многу јасни политички пресметки во смисла каде во кои изборни единици те фалат, нели треба е добро да се има повеќе гласови и од тој аспект мислам дека овие коалиции доаѓаат како резултат на тие пресметки. Може ли тоа да му одземе дел од македонското гласачко тело, условно да кажам сега, да само една ваква предизборна коалиција? Ако, ако ги прашате гласачите во анкети, хипотетички, дали се за предизборна коалиција македонско-албанска, генерално секогаш ќе добиете негативни коментари и кај албанските партии, и кај македонските. Меѓутоа, во основа, јас пак мислам дека партиите се сега сведени на својата основно гласачко тело, кое што ги поддржува и вака и онака, и не мислам дека штетата, која што може, секако дека може дел од луѓето да не гласа, меѓутоа штетата која што ќе се претрпе во однос на тоа, мислам дека не е толку значително, колку што можеби ќе се добие, особено затоа што ако сега зборуваме математички, нели во политиката, а БЕСА има сконцентрирани гласови во изборна единица 6,
например, каде што може да тежи 2-3, па дори 4 пратеника. Што генерално се најавува ако се случи коалицијата дека ќе биде носител според изборите. Претпоставувам дека ти може да тоа е логично и без да се најавува, затоа што претпоставувам дека ќе сака да влече гласови. Така што нивните гласови концентрирани да се малку, се многу позначени од условно да речеме гласовите на алтернатива кои што се прилично распределени тогаш и да се изброј може да носат помал број на мандати. Така да тука се прават повеќе математички пресметки и према тоа се носат овие одлуки. Ќе покажат изборите дали тоа била па секако ова е преседан, значи многу е битно. Првпат се случува, јас не можам да тврдам каков ќе биде ефектот и врз гласачкото тело и на македонците можно е да има одредени гласачи, които можно и да се покаже како ефективна стратегија која што веќе од следните избори може да стане практика. Сега и таа изјава на Заев дека СДСМ повеќе не е македонска туку мултиетничка партија, па имаше и бројни. Јас мислам дека Заев како и многу пати во минатото се случува да даде малку да кажам непрецизна изјава. Она што сакаше да го изјави, претпоставуваме дека сега се отвараме кон сите заедници, спремни сме да направиме преседан, при тоа го кажа на начин на кој што звучеше лошо. Инаку, да, јас сметам дека политиката на СДСМ во континуитет, барем кон албанците, е конзистентна и од тој аспект не гледам дека ова е непринципиална коалиција, но да видиме како ќе се одрази во јавност. Мирски, дали е неконзистентна политиката на ВМРО-ДПМНЕ кон албанците, да се послужам со овој речник на Спасов, може ли ВМРО-ДПМНЕ да стравува од еден исход, како што се случи во 2016, да освои поголем број на претеници, но сепак да не формира влада? Теоретски, секако постои. Практично, не. Има многу хипотетички ситуации кои што може да се случат нови избори, теоретски, кои што рековте вие, ВМРО-ДПМНЕ со 59 пратеници, и со 59 пратеници, доколку нели се собират сите албански партии СДСМ, мултиетничката СДСМ, ќе направат 61 пратеници. Меѓутоа, во реалноста не е така. Замислите една хипотетичка ситуација, ВМРО освојува 55, Алијанса освојува 6 пратеника. Алијанса ќе се откаже од можноста да добие 7 пратеници и стотици функционерски места во државата. Гледате малце и интересите на самите партии. Интересот, да, тоа, например, вероятно, зависи од големината на разликата на бројките. Ако дали е тоа, или дуј, 10 или дуј, пратеници или... Да. Или дуј, кој што сега веројатно ќе освои нешто помалку од предходните 10 пратеника и 53 пратеника се ВМРО да помене. Зборам хипотетички се разбира. Зарем дуј, кој што сега СДСМ јавно кажа дека нема да коалицира со дуј, нема да размислува да коалицира со ВМРО-ДПМНЕ. Околу конзистентноста, јас само ќе ве подсетам, Заев беше лидер на СДСМ кога ВМРО и ДПМНЕ и СДСМ направија заедничка коалиција во Кичево. Да, од тогаш помина повеќе години, меѓутоа се работи за истата политичка партија, истиот лидер. За мене овде не се работи за конзистентност, се работи за прагматизам, како да се спаси власта на Социјалдемократскиот сојуз по секоја цена. Колку ќе биде легитимна таква влада со 45 хипотетички изборен пратеници за СДСМ и 18 пратеници на албанските партии е сосема друго прашање и е прашање дали воопшто таква влада може да обстои повеќе од 2-3-5 месеци. Како гледате на пораките на Мицковски кои вели ке коалицираме согласно на тоа што се нудат во партиските програми, значи програми со програми. Од друга страна, дуи принципот победник со победник. Гледате ли на овој начин низ овие изјави, како што еве во некои анализи се тврди дека едни со други меѓусебно си праќаат ишарет можеби за предизборна, односно за постизборна коалиција? Па не, јас воопшто не ги земам сериозно пораките кои што Согледна сега се испраќаат. Со значи, предизборната коалиција на СДСМ со Беса на некој начин СДСМ го нахмети. Не, видате, значи кој со кој ќе коалицира, се одлучува кој ќе се распределат мандатите и кој ќе почнат преговори. Добре, во случај имаме предизборна коалиција. Се согласувам, што значи, не е гарантија, можеби значи, Беса, не мора да гарантира. Беса... Ако Беса има зависи колку места ќе добие, Беса ги има тие пратеници под своја, значи он има право да размисли како и што ќе прави со нив. Тоа секогаш значи, може. Тоа секогаш е можно. Значи, која секоја од партиите добива одреден број на гласови согласно мандатите и преговорите започнуваат од како ќе се знае дистрибуцијата на мандати. Тие се на многу нивоа. Значи, јас мислам дека има Мировски, веројатно има искуство, знае како се били слушал од политичарите како се прави тоа. Има интереси на главните партии, има коалициски, помали партнери кои што исто така имаат влијание, бидејќи имаат пратеници и така натаму. И тука, овие пореки на Мицковски, на вакво, абсолютно ги земам со во рамки на дневно политичката комуникација и ќе видиме понатаму што ќе се случува, не ги земам може, со некоја може да би добро, сериозно. Практично за вашите гледачи, да
отприлика тоа што јас го знам. Алтернатива, јас спомна Никола предходно, алтернатива е добра во Кеци во двојка. Бесе е добра во шеска, Алијанса е добра во шеска. Комбинацијата меѓу Алијанса и ова само како пример, и алтернатива во Скопје може да донесе еден, може би два протеници. Па веќе направи, а коалиција пред избор да. Напиша. Да, затоа велам. Иако гаши. Ниту програмски, ниту како односи меѓу две партии има некаква соработка во последно време. Се работи за прагматизам, што ќе ви донесе најмногу за да Алијанса на пример биде појака партија од ДУИ сега. И тука исто така мислам дека не треба многу да се анализираат овие пораки од партиите, сите тие ќе се обидат да направат некаков дел кој што нив ќе им донесе најдобра позиција, добедат најмногу пратеднички места. И не верувам ниту некаква идеологија, освен основните програмски цели, го спомнавте Мицкоски преска во МРДПМН. МРДПМН сега не може да се откаже од битката да се намалат последиците од преспанскиот договор, да се ухине еден ден евентуално. Што се согласувам дека... зборам сега што они би направиле. Ама тука и минатиот пат го имав, морам да ја прекинам. Зошто Мицкоски не излезе и каже, јас ке формирам влада, само со оние кои што ќе прифатат да бидат во коалиција со нас за да го тераме ова и ова. Не формирам влада со оние кои што нема да прифатат да го ревидираме договорот, да ги намалиме тие фрази, да ги намалиме ефектите што се нејасни што е тоа. Мицковски многу лесно знае кои му се правните достапни алатки за да направи било какви промени, ако воопшто ги има, и точно може да знае кои му се политичките позиции прецизно, ако сака да ги има, за да порача кон идниот партнер во владата, уште од сега, принципиелно, што се условите за правење на влада. Ќе го каже тоа Мицковски, мислите? Здравите се. Не, да се. Ова ваша логика, Заев и СДСМ треба да заминат од власт уште пред 2,5 години. Зошто? Затоа што се ќавате не изјавате дека дур сум жив, дур дишам, нема да го сменам уставот за уставното име. Ама тоа е политичка терминологија која се користат сите. Која албанска партија сега ќе се бори за укинување на преспанскиот договор? На пример, ако збориме за партнер. Меѓутоа, ВМРО-ДПМН мора да обстои на таа идеја дека ќе се обиде. Значи кажуваме дека чисто комуникациска кампањска порака. Не, зборам за конзистентно, зборам дека ВМРО-ДПМН сега зборам лично дека за реални ветувања, не зборуваме за конзистентност во манипулацијата. Ако зборуваме за конзистентност, зборуваме за тама работа за нема. Мене ми личи, јас пишувам тогаш и сега пак обстојам на тоа. Значи ВМРО да помене една работа која што лично стварно ме нервира, мислам дека се лицемерни по однос на тоа прашање. Значи, го подржава протоколот за НАТО, подпишуваат плати, подпишуваат приходи од собрание на Северна Македонија. Одат по странски фактор, не чека дозволете. Според вас требало да напуштат собрание, искочат од сите на системот. Зашто да не? Значи, видете, зборувам за принципилност во обстојување на ставот, ние планираме да го ревидираме преспанскиот договор. Значи принципилност во однос на таа работа. Ако има двотретинско мнозинство, тоа беше изјавата на Мицковски. Се согласувам, ама јас Мицотакис сега да одиме понатаму. Требало се повлече Мицотакис. Значи тоа се позиции кои што јас се надевам дека во МРДПМ нема да отстапи од нив. Дали Мицотакис кога дојде на власт го призна? Значи останувам, значи точно се тоа ќе го ревидира, рече. Значи се тоа и не од тогаш уста не отвори. Мицотакис за одговор. Не отвори уста, ама пред Заев во Солун на берзата туристичка ни објави таму вечна Македонија. Значи тоа се не навреди. Значи видете, Мицотакис за мое изненадување верувам на целата јавност која што ја следи политиката во Грција, далеку помирно, да речем, и условно без никакви притисоци се однесува кон целиот договор. Мислам дека целосно ја затвори темата. Само дозволете. Значи сите овие работи кои што ги кажавте, уствари вода до заклучок дека сите тие, еве господите Заев и Мицотакис, ја користеле реториката исклучиво во предизборна кампања, а притоа после изборите заборавале што или ќе го завртеле поинаку и продолжувале со коалицирање на база. Тоа што јас мислам дека ВМРО нема таква лагодност. И после изборите кога ќе победи, ќе мора да го спроведе тоа што сега го збори. Воопшто не се согласувам. А инаку околу последиците, воопшто за тоа што тоа е сега нешто. Океј, одиме дајте. Кога веќе отворивте темата со преспанскиот договор, еве сега чисто од вас двајцата прашање, бидејќи сме во последната минута од блокот реклами, колку еве промената на името ќе влијае на овие избори?
Или веќе тоа е подзаборавена? Не е подзаборавена тема и токму за тоа на таа тема апсолутно се води многу силна кампања. Кампањата се води по два канали или на два начина. Една официјална кампања, која што води ВМРО-ДПМН, каде што полека го внесе никогаш Северна, секогаш Македонија, имавши официјален спот на Владо Миселовски, ако не се лажам, каде што на крајот го порача тоа. За потоа во следниот спот да омекне малку Николовски со секогаш Македонија без никогаш Северна. И апсолутно и по оние што се викаат неформални или прокси канали, каде што гледаме на социјалните мрежи дека се дистрибуира многу содржина која што е токму, да кажеме, на оваа тема, односно во одбрана на името, ревизија и така натака. Така да тоа е тема на која што ВМРО да помене смета дека може да мобилизира многу сериозен процент на гласови, затоа нема да се откажат. Од друга страна, има сериозен процент на гласачи, особено оние кои што се, да речеме, кои што гласаа на референдумот, околу 420.000 македонски гласи, за кои што веќе таа работа е условно одобрена, кои што не, да кажам, не им влие веќе оваа тема и веќе им е затворена, и за тој корпус сега се бори пак СДСМ за да ги привлече на проевропската карта да гласаат. Така да функционира таа кампања се уште, меѓутоа пред се во мобилизација и максимизација на излезноста кај тоа десничарско гласачко тело кое што треба да ги прими тие пораки. Меѓутоа кај исто така еден сериозен процент, мислам дека веќе е надмината работа и тие се тие гласови кои што се надева се да само дека може да ги привлече кај себе. Имате реклами. Само една реченица. Мислам дека ниеден македонец, дури и тие 420 луѓе, не може да го забораат тоа што ни се случи со промена на името и мислам дека има сериозни реперкусии врз тие што ја донесе одлуката. Сакаш да кажеш, Момировски, еве, во една изјава, во едно интервју, Заев кажа дека ќе ја плати политичката цена за промената на името, дали тоа така да го па, свесен е дека ќе мора да ја плати таа цена. Зошто го стори тоа на таков начин, не е да бидам благ? Наистина. Ама чекате, вие сакате да кажете дека луѓето што беа 420.000 излегуваат да гласаат и се сметаат измамени бидејќи гласаат, јасно им беше зашто гласаат? Не знам од каде овој заклучок сега. Па не дека рековте, дури и тие 420.000 се покајале. Зошто мислите дека се покајале? Огромен дел од тие луѓе тогаш гласа заради дополнителните прашања за НАТО, за Европска унија. Тоа се спроведува. Значи НАТО сме членка, а ЕУ сме пред преговори. Да. И гласа поради страв, ако се тјавате во референдумот, имаше пораки дека ако не помине референдумот, ако не влезе НАТО, ќе има крв до колена, ќе има конфликт во Македонија. Значи огромен. Не се согласувам, значи тоа било кампања. Значи кампањата се терала на основа на тоа кои се придобивките и евентуалните последици од останување надвор. Значи стравот не влие на расположението на луѓето. Дека влие, не да мисле дека луѓето се од тие 420.000 биле измамени од некои спотови, па сега отпосле од кога виделе дека немало наводно, не знам, крв до колена, иако ја не се сеќавам дека имало баш до таа мера комуникација. Дека сега наводно рекле еве нема крв до колена, па сега се не. Значи јас мислам дека има сериозен процент на гласачи кои што го условно прифатија тоа. Значи, точно е, има и многу голем процент кој што не го прифатија. Уште од почеток од намерењето на јавното мислење, прилично беше поделена македонска јавност со благ поголем процент на односно некој што не го прифаќаат Пресханскиот договор. И мислам дека стратегијата на ВМРО да помене мобилизација токму на тој процент. Од друга страна, имаше процент кој што исто така и го прифатија. Да, одиме со блокот реклами, бидејќи чувствувам дека уште неколку прашања ќе имаме нова тема. Почитувани, останете со нас, се враќаме за кратко.